bailar. Добре дојдовте во првата официјална епизода, односно првата епизода со гости, вака првиот подкаст во 2023 со наши иселеници, вечерва епизода на иселенички джубокс. Се извинувам. Од мојата лева страна, од постариот ќе почнеме Никола Чоста Ристевски и помладиот Иво Лазаровски или Лазаровски? Лазаровски. Тоа е друга прика. Ќе ја кажеш, ужива. Добре дојдовте, мило ми е што ве гледам, вака за празнициве, пошто поинаку човек нема да ве најдит. Точно. И тоа е, не знам, и преска тебе те прашав, ама сега пред камера како ве бенди свид, вака чисто место, ево Лазар рече, мислел поинаку ќе изгледат. Да, одма пушташ. Од стручна гледна точка. Да. Ништо фала на покана ушеднушка, повтор пат. И ништо топ, како што реков, секој почеток тежок, ама почетоков ме радвит, секој пат иницијативата е топ. Муабетот да е убав, местото тоа е ќе се битно, да има муабет. Точно, Господ муабет. точно, да. Сега тој Сенки да гледат овде од негова стручна гледна точка ќе си каже после. Линииве, вака како Да. прекаш. Искринџавме од почеток. Ајде бе, нема да. Добро, ти си кринч секако, така што цела епизода ќе е Не, таква. атмосферава е хармонична. Убај. Добро. Време. Ај. 3-4. Хармонична атмосфера, тоа е тоа. Да, толку имам да кажам. Добро, толку фала ви што не гледавте. Там напред камера не Да, се познава. не е биден. Не бе сега беше нова на Муабет, не беше или кога снимавте? Да, тоа го снимавме лани. Тоа е со спасел поздрав топ емисивче. На Муабет овде во не во description како секад, на видео. Да, добро. Ги изрекламирав. Што правите, како сте во Охрид, вака празнично за празнициве? Преживуваме, јас барем преживувам. Да, колку време не беше дојден? Под летото, од септември. Летото. Јас реално за гастербајтер доста често идам. Добро ми дозволи малце и ситуацијата пофлексибилно, ама да, генерално од лето за празници, од празници на лето. Да, и тоа е тоа. тие Да, се, ама така. сега во тешкиот период баш беше борба. Се спремаш психички, слабиш пред тоа, си викаш ќе издржим, ама секој пат е тешко. А нема, ти излегвиш ваму, таму, ова, Нема. слава, не знам, од Свети Никола, тргни. То. Така, веќе после... А намерно не идов за именденот, си реков ако дојдам за именденот ќе биде многу Тешко тешко. загревање ќе Помени е. нова година, бар пред Божик да офатиш, ама нема во овие 2 месеци кога да дојдеш тешко е стварно. Да, зезно, немаат кондиција, си сакат, То си сакат плюс, кондиција. то плюс. Добро, Лазаров е појќе овдека моментално, отколку што е... Кај беше иначе, аво, кажи. Јас јов че не знам за гастарбајтерска емисија ме Не си ти гастарбајтер, ти си од овие што... Во најава. Се мисле, дваму Не, сме таму, да. кај да одам, кај да трнам, плюс велкаром ни замина и мораше Да, бе, да да, и- покриеме со некого. Да. Се зезаме. Ај си бео. Сеј сега. Сеј кај Не, ќе да, појќе сум овде, пола сум нешто такво, ствари. Добро, ти не ојде за работа, ојде за Да, јас одев за студирање. учење, за студирање, сега треба завршам. Кај да е и лето стандард овде, празници овде, па истото да истото, тоа е. Да, тоа е. Горе долу, само што не сум таму за стално. Добро, кажи му, ево што, пошто спомна студирање, ама што за тие што не знаат. За мене поврзина после. Архитектура, ова тоа, кажав. Архитектура. Кажа? Добро. Не, кажавме од преска, одма спомна нешто. Начнав. слично. Добро, да, начнавме. архитектура и урбанизам. Добро, и во Милано си така. Да, во Милано сум, година живеам до Сан Сиро, одма близу. Ојде на некоја такмица. Бев. Ако не гледам фудбал, ама атмосферава е интересна со луѓе што гледаат фудбал. Да. Не бе топе. Има тука бе таму, мислам, сигурно чуста е биден Италија на такмица. Јас бев Италија лето. не сум. Не? Не сум Италија виден, на утакмица. Пошто одеш и ти Италија често. Одам Италија не јадење. На јадење, утакмица не се погодило, али ми е следно на бакет листа. Особено Сан Сиро, мислам. Така? Да. Пошто едно време нели беше потивко, сега веќе се крена и посетеност во Италија и Интер Милан без разлика Да. со кој да играте. Плюс планираат да го рушат, не знам Да, дали да, знаеш. да. Се договорија сега така Интер Милан, вие што пратите Да, фудбал. може да, ги да. оделет, да. Добро Како ќе го им прават текна културно. после цел век да делет стадион. Шуќур. Да, му текна независни да станет. Абе, пак ќе го делет, мислам. И тој новиот што ќе го направат, пак ќе го делет.
Ова изеш да се руши. Не се Јувентус, пак ќе речам. И полупо. Добро, Чести сега запомнеше. моментално, Во да. моментов, да. Во моментов може да моментов. ги остави малце да диши тео неколку години да се крене, пак небитно. Сам да ве прашам, пошто ево sad почнавме нешто джубокс и селенички, не знам што гастербајтери немаат врска, ама многу често во Охрид и кај нас се прават тие муавети за особено од средно уште кога ќе завршиш, кај Кео, што ќе правиш, кои ти се опциите за Охрид се реално многу лимитирани. Правиме за високо образование уште и за работа ти се, ама за високо образование пак Јептен се лимитирани. Скопје се знае дека таму си е централизирано за факултети, ама многу почесто ево по новиве после нас генерации гледаме дека уште од старт одат негде веќе особено пример Љубљана или Љубљана. натаму особено Љубљана. Ми се чини дека Љубљана е number one. да, по Љубљана е и сега тоа е момент што се зборови долги години кај нас, што цело време бил проблемот, млади векаш особено од Охрид, дека е моментот дека најмногу млади заминуве дали Скопје, дали странство. И тоа е, Да. не знам, мене ми е многу интересен некој феномен ради што Охрид нормално локал патриотизам малце си ја сметаме за најубав град, најмногу се сакаме во Македонија и општо. Србија ќе ја земам за пример, бевме мисле чини заедно Нови Сад. Суботица кога бевме тоа? Да. Да. Нови Сад, мене ми е во Србија исто Да. најубав град. Нови Сад е исто млади најмногу иселени се во Србија од Да. Нови Сад. А имате опции, зашто мислам мене ми е тој феномен интересен и тоа што одет и ево вие сте пак некој што пак дали со работа сте пробале надвор, дали со факултет, со студирање или со нешто, што, заш, како, мислам, не е лесно во никој случај, не е Да, лесно во никој случај, ама чисто онака Да. е собствено искуство и видување. Абе, некое. конкретно ево јас да речам за мене и во наше време да речам Ја јас тоа време конкретно па добро сега види јас тоа го викам од 93 до 2003 колку да е 10 години разлика тие во тие 10 години се Многу работа. теренот е првосменат, автоматски и приликите, автоматски колку си ти експониран на одредени информации и могуćности. Да. Прилики, ево да се изразам, прилики, шанси, да зборувам Можности. македонски, можности. Ево јас на пример идам од фамилија кај што најблиските роднини од едната и од другата страна, стрико ми, на татко ми брат и вујко ми, на мајка ми брат, од 96 до 2000 година заминаа тие во странство. И мене од стално ми било да речам познат фактот дека луѓе бегаат. Така, да. Луѓе бегаат. Никој пат не било да речам зошто како нормално заради тоа што Така да. и автоматски тебе ти стои негде тука во главата дека постои могуćноста за бегање. И јас искрено да речам никој пат немав желба толкава, али стоеше, пак ќе речам таа некоја потенцијална идеја. И конкретно јас за мојот случај јас не се трудев воопшто, заради тоа што моето заминување во странство се деси онака, ради прилика. И до ден денеска кога ќе ме прашат зашто си замина, јас не знам да му одговорам. Да. Многу луѓе, зашто ево дипломира во Скопје, како што дипломира во Скопје успеав да најдам работа одма и тоа во Охрид. Да. Се вратив, јас иначе имам дипломирано на економски факултет на маркетинг, али дури бев во Скопје бев активен член во АјСЕК, во студентска организација, во склоп на тие 4 години ето држев некои позиции на локално ниво на Скопје, а после и на ниво на АјСЕК Македонија како организација, подпредседател за човечки ресурси. И иако тоа не го имам студирано, ми влезе некако како да речам можна професија. И јас само што дипломирав се вратив во Слайс. Јас во Слайс одма најдов работа во Таму тој ли некој секој learning HR and нешто да, така, во да. learning and development тимо да речам што немам јас ништо против тие позиции кои што се диспечерски да речам, Да, кои да, што да. се грото customer service или account management, али ретко кој за време на студии размислувал дека тоа Да, би да, била да. одредена професија, туку тоа е нешто што го моментално го работаш, дури не најдеш, дури не се да речам спознај сами од себе си за нешто друго. Јас во моето прво работење имав шанса да го работам тоа што го сакам. И мислам Слайс и денеска и тогаш да речам за наши некои стандарди беше прогресивна Да. фирма и јас да ја имав, можда бев еден од ретките кој што имаше шанса да се врати дома во град како што е Охрид, да работат работа која што сакат да работат, што е ми избрано за идна професија и да добиват одредени примања
кој што во Охрице, За Охрице, за да, Охрице особено да речам, тогаш Да. особено плюс кај што ти Пред живееш со инфлација. родители и немаш Да. потреба ни да плаќаш ни кири ни ништо, Да. беа топ. Да. И за време јас дури уствари АјСЕ како студентска организација најголемиот продукт што АјСЕ го нуди беа студентски размени. И мене секогаш ми стоеше тука некаде беше долго време во АјСЕК, ама знаеш помина ни сито Да. изрешето, ама никој па тој некој продукт главен не го исконзумира. Ама после бев као 25 години, дипломирав, сега нешто прогресивно да градам кариера, ми помина возот. Long story short, се наоѓам после година дена на една свадба, кај што се запознавам со доста од тие АјСЕК алумни и се начна темата као си бил толку години во АјСЕК, зошто никој па не си се обидел нешто као за пракса да побараш. Јас викам као сум се прашал што би било и како би било, ама стварно немам потреба во моментов. Дали доколку некој пат нешто испадне, викам зошто да не, нека стои како опција. И секој пат викам дека животот не знаеш ништо ти носи дни, колку брзо се менви. 3 месеци после тоа некоја мала криза како што верувам дека секој имат, малку досада, малку заситеност, само што се запараше на добро, дај мислиш дека може да треби да мениш нешто, јас добив буквално порака на Facebook. Така, да. Еј, што става бе, имаме пракса, дали сакаш да пример дали би сакал да аплицираш? Реков зошто да не. И така се деси моето прво одење таму, кое што да речам не остана фиксно заради одредени причини кои што беа. Па се вратив овдека. Ти ојде кај ојде прво? Јас бев во Лајпциг прво. Лајпциг, Значи јас прво бев практикант во Лајпциг, во ДХЛ, сега ДХЛ како и јас дури не обвинувам никого. Кажи, за кажи, многу- поштар беше. За многу Кажи, луѓе, кажи. за многу луѓе ДХЛ е една фирма, Да, уствари да. ДХЛ е една огромна Да. групација кои што си имаат различни дивизии кои што се Така е. како фирми. Јас бев во Експрес, овие што возат. Уствари што се фокусирани само на деливери, на пратки. И таму бев во глобалниот тим за човечки ресурси како практикант, ама уште од старт ми кажа генерално 80% conversion rate имаат од пракса во full time работа. Сега јас пак се ојдов со некоја надеж во ред, ако добиеш работа топ, ако не добиеш работа пробај да исконзумираш што е можно повеќе од самото искуство што ти го нудат. За среќа ми кажа дека работа нема да добиеш, така да од старт Така, да не е знаеш. буџетирано, Да. чисто да си знаеш, така да бев удрен многу повеќе на социјален аспект, што е можно повеќе, што тоа ми беше уствари мене првото одење во Германија и првото некое живење во странство. Да, Јас сум бил на 2-3 месеци ваму таму, ама никогаш не сум пошол така. И на крајот добив работа во Прага. Се вратив и се деси една работа, што верувам сите ја памтиме, COVID се викат. Кај што беа замрзнати термини за во амбасади, на крајот ми го замрзна и договорот. Long story short, останам овдека до октомври и да разговарам со другар кој што веќе беше таму. Заедно ние почнавме како практиканти, ама тој почна во Бон. И тој имаше среќа да добие работа. И разговарам и викам, слушај, јас сум готов, викам, одлучувам. Останувам 27 веќе години имав тоаш полни, не можам, викам пак. Тој ми кажа, сигурен си, као имат пак практиканска позиција вака така, демек доколку сакаш, ако ништо друго, CV-то го ме да ти го проследиме. Абе си викам, пак ли ќе ги, ајде да видиме. Го пуштив CV-то, ме викна на интервју и вториот пат пак ќе речам, јас одлучив дека сакам CV-то да ми биде пуштено, ама некој да не ми речеше, јас ќе бев као вреде останувам. Сега вториот пат имав среќа, добив пак почнав како практикант во ДХЛ, само во друга дивизија, што е supply chain. Да не навлегувам што е како е, пак е под иста капа, само малце поразлична структура на дејности имаат. Кај што почнав како практикант, декември 2020 се преселив, значи за 2 дена пред да почне вториот бран на COVID, кај што имаше Германија можда и најстроги рестрикции во цела Европа. Бев практикант до септември 21 и од септември 21 добив full time позиција која што ја имам и до ден денеска. Така да пак ќе кажам дека гледав да заминам, не заминав заради да речам финансиски проблеми, пак ќе кажам немам, заради тоа што имав работа која што беше добро платена, од аспект на дека ми сметаа некои работи, стварно не ми сметаа, стварно заминав заради what if, ајде да пробаме. Да видиме што е, биди не биди. Сега останав останав заради можностите и шансите и простојот кариерен, кој што јас можам да го добиам таму, конкретно за
за оваа професија, пошто човекови ресурси како дејност и како функција е нешто што отворено можам да кажам во Македонија уште не знаеме како да го работиме и не знаат како да се работат, заради тоа што уште паѓат по таа некоја капана кадрово, договори и закони и легислативи, а да речам сега имам стварно шанса да функционирам во организација што е многу поголема од било што сум замислувал и кај што секој ден јас познавам нешто за себе и како личност и како да речам иден професионалец во таа работа. Да, и сега како ќе видиш и два пати, па не си се вложил да си одам по секоја цена, туку испаднале прилики, ве. Кај мене испаднало така? Да, така се погодило, Да. некој пак и ептен што сака да замени не ни му испаја таква. Знаеш како јас прилика. тоа викам секој пат, ето самиот го спомна, бројот на луѓе кои што саке да замените многу поголем, Да. можда и најголем како некогаш, како не голи било кога. И кога ќе ме прашат, Дури не викам сум. луѓе, не сум релевантен, искрено да го кажам ова заради тоа што пред мене и после мене 90% од луѓето заминале заради било што, имале одговор. Јас не заминам заради ништо освен заради, да речам, радозналост. Сега причината за останување е секој пат различна. Претпоставувам како и во све во животов. Радозналоста те покрени да направиш нешто, ама тоа што те задржи е нешто посуштински, кој кај мене ше во случајот ето стрикно да речам прогрес во кариера и спознавање и надоградување. Сега има и многу други работи кои што се како под ствари од аспект на некоја околина, можности за шетање. Поврзан си поиќе. Да. Така да, оверол е комбинација. Да. Па добро, тоа е секогаш така Иво, сега не знам. Слушна суштински, да, од друга страна ти си уште Све кажа. пак ама добро, различен случај сега ти студентски што пак уште не си со работа да речеме. Да. Ама е пак прилика многу често Различен пак имаше случај кај што ќе дипломирам до дипломски ке сум пример Скопје и ај ќе пробам барем магистерски после дали ќе останам дали не. Да. Ти дали ојде со првичната идеја дека одам таму и имам пак некој повисок степен на образование и порелевантно можда, пошто во секој случај. Да, се надевам. Не ојдов таму за да стрикно за да останам, што и сега ево после 2,5 години се испоставува дека најверојатно и нема да останам. Ама ојдов ради да видиме што се дешават, како се дешават. Факултетов е убав, струкава што ја прам, што ја имам ме интересираат. Испаѓа две шанси и ова што вика Чоста, ми се чини денеска најлесно е, најмногу работи, најмногу шанси излегве. Ке стигне дури и трети да ги одбиваш за било што, за ситници, за вакви проекти такви. А не е ни страшно пак и да пробаш, па после си кажеш тоа не е ова за мене и да се вратиш. Па да. После може пак да имаш друга шанса. Да. И така, ништо, си аплицирав и јас исто немав некој грандиозен план дека ќе заминам. Сигурно за секогаш или нешто такво. Испадна најискрено, имаше некоја презентација Скопје за факултети во странство и најслучајно ојдов со ме однесо ја. И си остана таа идеја, си тлееше неколку години и аплицирав. А веќе ги имав почнато технички магистерски во Скопје, ама нема врска, аплицирав и примија и all good. Че и тебе ама те фати периодов со COVID. Да, ме фати, да. Јас почнав онлайн, уствари, од Значи, да. 2,5 години вкупно студирање, јас сум можда година и пол, со се идење охрид назад, година и кусур, ништо. Не сум гастарбајтер, ве ти викам, не сум гастарбајтер. Не, ама на така одеше, ја затоа брат замина, па не знам, па се враќам за можда годинава не идам, па не знам нешто сега се враќам во живо. Странство сум. Ама сега знаев дека ќе се враќаш после овдека се врати, сакаш председател стана во Охрид. Не, и тоа мора да го кажеме сега, мислам, тоа е една работа кај што Стриков и стварно Лазаров можда нема да си ојде. Абе брат, онлайн све контролираш. Добро и онлайн брат, рејте. Нема тоа, па прават овие работат. Да, нека имат кој да работи тоа, дека трчат пират. Светот на тастатура. Да, спасено, поздрав до нив. Архрив, значи можеш да кажеш накратко за тоа и зошто која беше потребава идејава за нешто такво конкретно, пошто Охријани Охрид.
колектив. Ме префрли сега со муавет. Нема врска. Ако саш докажи ќе се Не, вратиме, бе, не. тоа беше во глобала, тоа е чоста све кажа. Многу поќе кажа. А Архрид ништо, Архрид испадна од муавет и меѓу нас во глобала меѓу архитекти, ама и не само меѓу архитекти, пошто и со секого можеш да направиш муавет за што се дешава во градов. Општо, сега да не спомнам. Имиња. Не имиња, деме урбанистичка мафија, нема врска. Се дешаваат многу глупости во градов. Кажи се. Се дешаваат многу глупости и успати она што сакаше да го зборвиме за казинова, на пример. Ќе зборуваме. Меѓу другото. И Архрид се деси така, од сме бе ние досадни архитекти, ве цело време нешто кажиме, ова на архитектура, цело време сме обкружени во ова и сега на муаветов. Ама добро е некој револт малце? Да, од таму излезе идејава за нешто да правиме активно, за нешто проактивно да се дешава, да не остане сето на муавет. И така се развиваше првично со Хотел Парк кога го рушија. Тоа беше Искра Пиратов, уште тогаш, па некролози правеа па едно па друго, нема врска, идејава си стоеше, додека сега летово не ја официјализиравме, собравме луѓе, направивме програма, имавме еден првичен настан во касарна, разговори за касарна, кај што се презентираа магистерски трудови за касарнава и визии идни. И така сега тераме, имаме 1000 работи наум, што сакаме да ги правиме, ќе видиме од кај ќе почнеме, ќе бидете благовремено известени. Се надевам ќе имат ефект реално, вака не знам дали првично можеш да осетиш нешто дека по не знам некој релевантност дали ќе ти дај со некој што имате контактирано ево од таа сфера ради што пак сте сепак колектив се на архитекти и за мислиш дека ќе имат можност кај што ќе рече че да ги прашаме што мислат. Тоа е идејата, брат. Тоа е целта уствари да пошто не работава сме се собрале двајца тројца сега па ќе кажуваме работи, туку идејата е да бидете еден колектив кај што грото, ајде да речеме, од струкава во Охрид, а и не мора да се само од Охрид и од Македонија општо. Еве сега пуштивме како се вика, пуштивме пријава за кој што сака да се пријавите, имаме пријави од 5-6 луѓе што не се од Охрид, на пример, а сакаат да се занимаваат со градов, заради тоа што Охрид е злато море. Да, не, како се вика, да, така што идејата е да биде едно тело, еден колектив на појќе луѓе, на десетици, ајде да речеме, кај што ставов што ќе излези после тоа како Архрид ќе биде поддржан од 30-40 архитекти, нема да би мене ми текнало па сега грачам нешто. Даде различни визии све да има, да не биде од една ова вака и то се изведви после на крај од една идеја до само до реализација. Да се развие некоја култура за нешто, заради тоа што градов е град, градов е на сите, градов е јавен простор. Особено Охрид туристички кој што идат од цел свет луѓе. Да не правиме муавет нарочито за Охрид, така што е многу битна тема. Да. Од таја смисла. Сега пошто ево се фрливме на друга тема, ама малце ќе вратам наназад, пошто кажа остана ево 2 години, 2,5 си во Бон. Во Бон сум веќе, да, во третата влега. 2,5. Се пример дали од оваа гледна точка гледаш деме некогаш е глупо ќе му речеш, некогаш планираш да се вратиш Охрид, ама некои такви дали сега што си пострука или максимумот да видиш таму до кај дали пасошче да си зееш. Тие се многу далечни, мислам далечни се тие цели кои, мислам цели потенцијални придобивки кои што верувам дека со тек на време ќе дојдат. Остално сум гледал да види на baby steps. Така. Сум имал многу разочарување како мал, заради големи очекувања, за жал или за среќа, тазе рано научив дека треба ти имај нешто, ама гледај буквално од денес за утре. Прадедо ми ностоп викаше оди купи, врати си, продај го. Од аспект на било шо. Јас да речам сватив дека сум локал патриот голем или си осакам градов малку подоцна. Тоа го викам за ковидот го сватив. Зашто до пред ковидот мислам Охрид го сакав од некоја површинска гледна точка,
некоја мејнстрим гледна точка од аспект на чаршијата и луѓето и свето тоа, и за време на ковидот се деси уствари кај што бевме затворени, кај што кој не беше качен на планина се качи, кој не заврти околу езеро заврти, кој не виде околинава не виде, и ту ствари сваќаш дека за како што поминувит времево, кај што да речам да нас ни е битна во моментов и забава и тој некој ноќен и социјален живот, али како што поминувит времето, одредени други факти се побитни, како некој well-being или стабилитет или активен физички живот за ти подобро и подолго да издржиш како човек во денешно време, и тогаш мене ми стана јасно ствари дека стварно Охрид е перфектно место за да живееш. Сега би сакал да се вратам нормално. Мене конкретно ми дозволува да речам и работата да сум малку пофлексибилен, да не морам да сум врзан. Зашто како резултат на ковидов и ние бевме приморани да почнеме да работиме од дома, кај што веќе станато одредена навика на... Па и веќе се практикува точно. Да, значи од 300 аспекти е да речам подобро за самите фирми, за самите компании, од cost saving аспект, од одржување поекономично, а и самите луѓе се попродуктивни заради тоа што ти не дека некој ти брани ти дека имаш clock in clock out, немаме, ама пак моментот кога си дома, многу луѓе, ево јас пошто работам во човечки ресурси и самиот го осеќам, а и многу луѓе си имаат отворено дека дома поќе работиш, има само почеток на работно време, немаш крај, зашто лаптопот не е тука. Сега ти отвараш лаптоп, можеш мејл да напишеш, да си го структурираш денот во 10, 11, многу е пофлексибилно и луѓе поќе се закачвен на тајадица, некако многу поќе работат. Мене ми дозволува да речам да се вратам овдека и да работам од овдека на моментална работа. Во моментов само тоа гледам сега како, знаеш, како да не го изгубам, зашто сепак ми е дома. Сепак ми е дома. Фамилија тука, луѓе тука, особено што јас се гледав овдека. Значи јас не бев, да речам, да се надоврзам на таа некоја прва тема што ја начина во денешно време, да речам младиве, како под млади сметам на основци и рани средношколци, имаат поструктуриран начин уште од, ако не од образованието, не знам колку и на кој степен е дојдено, али од 300 други невладини организации со проекти, со презентирање на прилики уште од многу рана возраст, кај што му се даени конкретни чекори ти што треба да помениш низ образованието само иницијативно за ти да стигнеш таму. Ние тоа го немавме. Ние имавме заминал овај, ошол овај, како и шо, немавме појма. Да. Така да јас за време на моето бидување во Охрид, па после во Скопје, па после кога се вратив, јас бев као за овде. Така да јас си инвестирав во креирањето на односи со луѓе за тука. Така да јас буквално мене ми се деси од овде. И уште го процесирам тој момент дека не си таму и дека луѓето се овде, ти си таму, и тој цел момент на емоционален ролер костер, некој пат знае да удри поќе, некој пат знае да удри помалку, али мене ми е битен. И јас не можам да, едно време пробував да го подзацкријам, ама сега веќе си го прифатив, дека тоа е, ќе си правиш чаре, да можеш да ги гледаш две веубајни. Сега веќе дека две веубајни не можеш да имаш, и јас сакам да си го докажам спротивното, али дефинитивно во моментов пробам да правам баланс, да сум и таму, појќе од некоја емоционална гледна точка, заради луѓето, конкретно блиските во фамилијата, родителите, сестра ми и пријателите, а здравие Боже потака, стои пак ќе речам тука нешто да се направи, дали јас сам иницијативно, дали јас со некого, дали како активен член во некоја организација, дали како активен бизнис оунер или шо и да, или како и да, или со некоја своја инвестиција, или со некоја своја инвестиција која би ме враќала назад, или која инвестиција не би била само јас да се вратам, туку да го правит и само во место за живење, подобро место за живење. Така да мислам дека јас се свркавам со девојка ми од Штипта, и викам да бидав јас од некој друг град, сигурно немаше вака да се осеќам, сигурно ќе бев многу поладен, али пошто од Охрид, само во место како град, мислам дека малку појќе нас не влечит за назад, и мислам дека дури да сум и да останам цел живот таму и пензијата да ја трошам таму, никој пат нема да затворам вратава за што е нормално, нема назад треба. Ен човек знаеш што ми рече, правевме муавет кога се вратив на Work and Travel Америка.
Правиме муавет човеков, не знам ни од кај беше, не е ни битно. Америка беше ми ти се врати. Ама беше 3 месеци на работа. Беше и се битно да заминиш или некој да те повлече, ти тоа е. Да. Ти муаве. Тоа е После е најлесно. Тоа е многу голема работа, например, што јас искрено си го земам како задача некоја, да пробам да му го објаснам на луѓето, заради тоа што конкретно на почетокот многу ми сметаше, после веќе отрпнав. Али ево, првиот пат, првата епизода која имав, јас се вратив не по своја желба. Да речам, ето испадна да не можам да најдам и плюс бе вратен за да бркам документи. Да. Сега ќе те виде луѓе овдека. Да, бе, шо правиш? Шо правиш ми се врати да будала еден. Да, Викаме, да, будала еден ти, знаеш, и тој момент и пак речам, знаеш и самиот, пред да почнеме сега со снимањето, ја начнавме таа тема, колку е штета таа представа што ја спремавме Белградска трилогија, што не ја направивме, што баш го гаѓаше овој момент, менталитетов и таа сцена што беа на иселеничката забава во Лос Анџелес, кога се сретнале овај дипломиран пианист работит преселби, оваа дипломирана актерка работат кетеринг и ја име ситуацијава разговарам на иселеничка забава на цигаре као како е овдека, туркам, ти, туркам. Ама зашто не се вратиш, будала си ти, знаеш колку луѓе би оттепале, колку луѓе би оттепале за да си овдека. Така да не е сјајно, дефинитивно не е сјајно. Дефинитивно е тешко да се знаеш како да исконзумираш таа некоја желба и потреба на тие што се овдека останати. Тоа е зезнато, зашто гледаш секогаш, мислам и такви сме некако по природа, гледаш и на другие, да му ова ако го направам овај потек што иако е тоа за тебе, твое решение, како ќе го свате други, ова што ќе си речи, леле будала кај беше си ојде, види го што работеше или замина, тебе ти е гајле. И порано знаеш како знаев и само иницијативно да кажам ова направи го за да ова направи го за да направи го за да веќе сега престанав, али што прам активно е моментот на пошто веќе како че рековме многу луѓе бегат. Значи многу луѓе или бегат или се во процес на бегање или планираат да бегат. Или имате аплицирано за бугарски. Или то, јас само викам да знаете да не се плашите да се вратите ако не е убаво. Заради тоа што не е многу тешко да се погодат коцките одма, не секогаш. А особено многу луѓе и сме и овдека, тоа е, мислам, и менталитетов таков нестрпливи. Да речам, сакаме преку вечер све да се случи, преку вечер да имаш пари, да не знам колку да си успешен, а никој не сака ништо да прави. Многу често сакаме да седеме само, да збориме, не знам, keyboard warriors и само ја име да не кажам што и ништо не правиме. Брат, ти само чекаме, ај утре можда, знаеш, тоа е, чекајќи го годо, можда ќе дојде некој мене, јас ако ќе сам ништо нема правам, можда ќе зиднем и вака ќе од овде, вака ќе ме стаи само. Ќе ме дислоцира на убава локација, јас ако ништо не правам. Тоа е зазнато и тоа е во Охрид примери менталитетов и општо овде, балкански. Правевме муавет дали не знам ова што викаш дека некако сме лейзи малце и дека не ни се работи. Не знам, а гзееш ова дека сме јужно, дека сме на сонце, дека се убај колку сончеви денови имат Охрид, има не знам 300 сончеви денови. 200 до 250 сигурно. Да, како и да е. И да ги зееш сега пример северњаци горе, Скандинавија рецимо или не знам, па и Северна Америка, така Европа е посеверно од нас. Азициве се посеверно. Југов глобален е Јужна Америка, Индија, Африка, ние долу, вака. И сега дали е тоа е прашањево, дали имат врска, брат, на кафе ќе одам заеби работа или нешто. Езерово да си искористит времево, то ние да си искористит времево. Тоа е, секој ден. Има нешто во тоа, има нешто. Не знам дали држи, немам појма. Гледав еден, можда не знам, ги пратиш Копа 90 на YouTube канал за поврзано со фудбал приказни спортски некој. Има елани за некои успешни приказни на мали клубови и сега оде Трабзонспор после не знам колку години во Турција освои, Фрајбург влезе во финале прв пат од не знам колку 100 и нешто години. Не, Фрајбург во купна во германскиот куп со Лајпциг играше финале. Лајпциг освои. За тие беа и прв пат во финале све. И овој беше поеден кај Фрајбург да
ојто односно и сега ги да се запознаат луѓето какви се, менталитетов, карактеров, место кај таму Фрајбург ми се чини јужно. Ако не се лажам, не знам, некој градче многу слично на Охрид по видеа, по сите по муаветиве и сите тие се лабави. И на сите му е окей, сонце, преубо, топло за разлика од други пример германци, други градови кај што малце тоа е дисциплина, став, не знам што прецизност. И останато им е малце, ама да, и овие такви и ова имаше сега да не навлегвам од поназад така години така си било демек. Не знам, прво чекај, смири се, седни си кафето, исписи го, имат после време за ова да го направиш, за она го направиш. Не знам, со тренерот што им бил години спајале од прва лига втора, и демек трпение ќе почне да игре туво и сега и стварно одет и така, ама многу позитивни примери беа. Што кај нас да речеме и лава сме и позитивни, ама има многу и погрешни мислења за нас, за така катилна од стереотип нема да, ама има нешто во тоа дека чекај се, имам пример уште средно или на факултет си вратен во Охрид. Сонце пука надвор, имаш звучење, че да одам да излезам од сонцево да го фатам и после кога ќе се вратам. Одек немаме фатено кутриве сонце. Да. Ама тоа е во моментот, брат, реално. Се и лани нешто што ти било тебе преаго што си поминал преубо, утре да го имаат пак, а го немало една година, ќе сааш, ќе речиш, чекај ова, заш знам дека е убаво или не знам. Јас мислам дека тоа не е толка проблем колку што не е прифаќањето. Јас викам дека тоа треба да си се прифатиш за одредени работи, ти треба како виќе треба да знаеш кој си од кај си. И да знаеш после тоа како да го контролираш. Ние сакаме и тоа, ама сакаме да сме ова и сакаме да сме, не можеш да си. Јас викам дека конкретно ево тоа некоја, тоа веројатно и на ниво на цела држава, на цел Балкан може да се аплицира, дали кај нас ето локално апла. Многу зборови, малку дела. Во Охрид конкретно сега секој пат се пазам да го кажам ова како ќе сум развран, зашто е контрадикторно на самото моje живење и биднување ваму. Мислам конкретно за тука мислам дека многу малку борци фалат. Фалат борци. Не дека имало борци во најава, ама тие борци биле многу, кој речам борци, луѓе што се спремни да се жртвоват и да го сменет, да речам да ги сменет одредени работи, али кај нас е проблемот тоа некое, да речам кросгенерацијско спуштањето. Абе, ко пробале ко тебе, тоа луѓе. Демотивацијата е многу голема. Да. Тоа е тоа проблем во луѓе што биле негде стварно што знаеш дека пробале правеле нешто, да речеме небитно Скопје или Охрид, мене ми се дешаваше друбев на факултет, абе вие убаво правите ова, она, ама не можеш. Овде со наши не можеш ова, нема тоа осмениш, нема цинкер пред тебе, нема е пробано. И сега си кажеш окей, ама тоа е место мотивација ти дава демотивација и си викаш добро, чекај, дај, не се учи на тугите грешки, не дека не, ама пак дај да видам докај ќе одам јас, не знам, зашто да не сум јас или ти или тој првиот што можда ќе стигне до нешто да смени, барем до момент кај што тој после тебе што ќе дојде, само ќе треба вака да помеси ткамчево и да биде окей една работа. И тоа е старт и јас затоа никош не сакам на никој што се, да речеме, или што кидат понови генерации да му викам зашо било, за која било област, така не бе, ова не го прави, не ти вреди, све вреди брат, искуство и живот и те градит ко карактер. И тоа е погрешен менталитет кај нас што секој сака демек да малце да те. Абе тоа јас верувам дека идат од добронамерна страна идат. За секој случај некој не тактички кажа. Дефинитивно е тоа факт. Дефинитивно е тоа факт, ама исто сметам ево кога ќе си подразмислам вака барем од дете. Еден проблем што исто сметам дека кај нас не сме ние како деца активно вклучени, кога речам активно не ти да бараш, да партиципираш, него заштитени сме некако од дома многу. Сега уште поќе сега верувам дека е тоа уште поќе и ти со тоа што го заштитвиш, верувам дека го заштитвиш, ама правиш многу голема штета на ако не мислам ти да пушташ, ево конкретно сега ќе ја спомнам баба ми кога бев јас кога дете, мене ми пушташе на 7-8 години во општина да, например, ќе се погодеше озбилно, ќе се погодеше татко ми, ќе се погодеше мајка ми на работа и
ајде можда 7-8, нека се 10. Много да Заврши работа со документов, оди во општина и сега Те изчели. ти по нормален принцип доволно е да поиш ако тоа е местото кај што ти треба да завршиш работа, завршиш работа. Да. Ама таа ќе речеш ама барај го Да, тој. тој. За те Our уште way. од мала возраст, Да. јас да речам, знаев дека Треба да побараш ти тебе за завршиш работа. Да, и сега ти уште од мала возраст кога ќе сфатиш како ти не можеш да го мениш општеството вака, многу полесно можеш да го мениш ако ги разбираш сите тие дупки уште од помала возраст. Едно што разочарувањата се многу помали, ќе спомнам Томи другарче во случајов тој имате на изрека don't hate the player, hate the game. Многу ги учиш правилата на игра уште од мало. Дали биле правилни или неправилни, не можеш да го мениш тоа, ама многу полесно и поактивен член на општеството можеш да видиш и по-иницијативен доколку ги учиш тие работи од мали нозе. Да. Кај нас Мора да сега ти одиграш. не прави ова и ти идеш после на 18 години кај што ти ќе излезеш да бараш првата работа и ќе излезеш да како полнолетен човек и тогаш кога ќе се соочиш со овие работи на 18 години, многу поќе болит и многу се поголеми разочарувањата. Не викам дека е правилно или да речам дека ама многу е полесна би била битката доколку да речам многу од помала возраст поќе луѓе тоа го прават. Да. Не, зезнато во секој случај кај нас кој зборуваме за менталитет и преска нешто начина сега ќе продолжиме за тоа. Имаше преска со можностиве и со период на дека ние сме за некои работи такви луѓе се деси години наназад во Охрид што ние главна гранка треба ние за економија и за свет туризмов, угостителство кај што самиве газди на угостителски објекти не си ги на некој начин почитуваат вработенија, не зборам за сите сега, Да. зборувам за одредени кои што го сетија моментот лето кај што му заминаа сите затоа што за 300-500 веќе реално со денешни трошоци никој нема ти работи, заминаа сите Хрватска, заминаа Германија, Хрватска 99% и да сите или не знам што. И тоа е зајава и са немат него му е пример некој газда од постариве 20 години тој функционира така и демек тоа е тоа така нема, знаеш, немат морат веќе и взаемна почит да имат за тие работи, да оцениш и време на некој трудов. Не викам дека сите работници што се во туризмов се идеални, ама зезнато е плюс му даваш многу на некој што и го учи тој или го студира, ти ја намалиш вредноста со таков однос, со такви заслуги, тој пред ти му даваш нешто што е под минимум, да речеме, Да. и нормално се гледаат и сега веќе мислам дека ќе се менви тоа, ама морат поинаку да се гледаат. Пак ќе се вратам на тоа менталитетов е кај нас најтешката работа да ја смениш. Ни се случи за еден со едни као потенцијални за на проект што беа ние како грантисти нешто, неважно, не прашваат која ви е идејата со културолошка сова. Со не му кажуваме, демек што правиме, како правиме, од кај почна која е целта и ни рече која ви е далечната визија, демек што сакате да направите. И ние му викаме сакаме да смениме културниот код и менталитетот кај младите во Охрид и Македонија. И знаеш што ми одговори, што беше спроти Good luck. Тој е од Албанија, човеков и ми рече полесно да го смениш светов отколку балканскиот менталитет. Ето, Тоа и Крај. Да, тој викат повисока цел од тоа да сакаш да смениш светот, викат, значи. ама ето мотивација плюс. Да. Реално. Ама беше многу така јако го формулира. Друго што сега предска што спомна казинава, кладилници. Тоа дека ти ми зборуваше, Јас дека ти зборуваме и зборував. ми остана. На секој чекор и брат брзиве кредити продавници излегох Охрид особено и са колку е зезнато. Град 365 цркви, не знам, ова Охридско Нема лето, 365. она. Добро из ова ќе кажеш. Ве лажија комунистите. Ама има 365 казина зато се. Да, има Поново. поиќе може да. И сега на секој чекор е тоа е и тоа влијае Да, врз од децава кога ќе почне така од мала возраст, не знам, ти научен си дека ако чекај сега мислам научен си. Само тоа што го гледаш ќе сватиш дека ако немам сега, дај ќе земам од овде еден брз кредит 15.000, ќе се покријам. Така, и многу лошо се учи, ти тоа не знам.
Ама и плюс ми Шо се е чини моментов? нарочито казино многу блешти, такво е, таква Да, природава те привлекви. на нешто да е И плюс импозантно во И просторот. плюс разбираш, мирисат. Не знам од каде ми мет кажем, но Дека мирисат? ама мирисат кога ќе се отворат. Ко вратите- Макдоналдс, имаш усетено? Да, Така, да, да. Макдоналдс, брат, да не го гледаш кај е, Да. поминуваш по улица, има некој Ма мирис. добра и ова не храна знам, е, може да ќе те привлечи, казино ќе ќе Да, не, ништо, ќе те привлечи, Ево, дошли да Ако не вереве, тие што ќе го гледате ова, нека поминат он дека што е кај пазарон, автоматски нека поминат поблиску малце. И се отворат вратата, немам почне на поја. сензори, нека се отвори, Некој поседи 2 секунди да видиш каква ова Така? да ти речиш ова е мирис само во казино може да го седиш. Сте казини имаат исти мирис. Па да. На топлина ми. Да. Тоа е нешто, она сигурно Ворби. можда, а? Пенџера и Да дрога. ги прашаме. Друга, сигурно. Да, ама и визуелно блешти, тоа е точно, работа, тоа е работа. Ево за пример, она што направија што летово се направи, Астра ми се чини До пошта? да не мислам Сега не знам. дека рекламираме, ама Да, ги да. секако знаете. Не знам Сега како споминам сека, за- да бе да. Тоа е како е направено и со реклами и со све, до него имаш ваква куќа, од друга страна видиш Имаш поштава таква во она, нешто, да. што ти да тебе во Да, а и очи објектов е топаја. интересен, А искрено интересен не е. го знам, не знам точно што како, ама е интересен. Ам друго беше претходно, само И на друго место ваму кај како се вика, кај кружно, кај банкана. Е, Таа раскрсница голема битна, Да, разе 7 ноември главна. на туристичка и сето тоа. Па се- Олкав имаш вака, значи Банер. 361 да направиме и процент да земе колкаво е ова од Адмирал, Да. па веројатно 30% ќе е од и 360. многу ми е смешно зашто не знам некој пример кој ќе стави стори од на тераса на од руфтоп демек од кај од Sky Corner на кај езерово и као демек what a view нешто и са си кам не знам дали е иронично или не, пошто не можеш да отргнеш од сторио, значи тоа е можда и можда и Не, намерно е направено во слика, секако ти е тебе. Конкретно прашање, колку казини имаш видено ти во Милано? Ово во Милано. Има? Абе, кол зацкриени се брат. Искрено Така. не сум истражил нешто како работи, да влезеш, ама кога ќе поминеш и го скриено е. Кога Јас таква во- го полиш на Јас во Бон живеам, на пример, Например. градот 280-320 жители, не знам, имам видено 2. И тоа исто што вика Лазаров Да. се Нема да ја солку само кладилници и такви работи, брат, имам видено во Македонија и во Србија, брат. Значи на друго Абе, место Лас кај што Вегас немаш јавно на дека- ток на еден до еден во Да. кај на порано во населбине кај нас деловен простор долу се издава овде кладилница порано тоа што беа компјутерници или не знам флипери, плейстејшени, кладилница сега брзи кредити кладилница, Сродни брз ова кредит се, кладилница, да. казино. Да. Брат, сега веќе и кафичи ќе се затворат кафичиве, брзи кредити, кај ќе одат после брат луѓево. А Како друго рече- нема. Како рече Чоста, you cannot change the game, you cannot beat the game. Да. Тоа е, брат. Разбираш, валја таа е побарувачка интерес. Абе побарувачка, брат. Ма не, Побарувачка има ти големи. Не побарувачка, туку интерес. Бај да речеме. држава, повеќе. даноци и сите тие работи, И си, ама да. е мислам многу лошо за целата нација во секој случај. Да. Со закон дури не се смени тоа што беше порано да То, е на толку то, места, валја, со да. ограничување толку може да се отворат и Да. тоа е тоа. Да бе, Порано најверојатно бе, така. порано пак ќе речам ние кога бевме тинејџери, кога бевме бе на во средно тие трета, четврта година, кога имаше 3 до 5. Сега вика ајде и казината него што и во кладилници бе проблем ти што му имаш оние И слот тоа апарати. да. Друго ево и преска што ми рече за Милано. Има слот машини во кафетерии. Добро, тоа е италијанска работа, тоа само во Италија го има. Ама знаеш што, баш го мислев и мислам дека е она личи на прв момент личи демек еве сек да имат казина па и во кафетерии ве ставиле. Ама може да имат и обратен ефект, знаеш, поќе си експониран, мислам, поќе луѓе да, дека рече си е кафе пиет му Да. кафе пие тоа на отворено, чука. да, и Да. можда контраефект се дешава, знаеш, не знам Знаеш да што и овде може да прават треба. контраефект. Знаеш, сега бев Италија пред месец дена бев кај стриков во Италија и буквално тој живее во едно градче, значи 7000 жители има да едва и со животни. И сега кај што работи тој работат во магазин за препродажба на морска риба, тука имат кафичи. И сега јас влегвам од позадна врата, тоест не е кафич, туку Табаки. табакерија, ама имаш и кафе, нормално. Италија ми се чини во не знам кај да влезиш, секаде кафе ќе ти извади. Нормално. И на југо кафе се. Да. Сега поминувам низ еден простор отворен, не онакво не се фокусират многу и сега го нарачам кафе и само слушам од таму. Некој многу сика мој многу правилен ритам држи, викам право многу музикален. Се вртам вака, гледам еден дедо, мават на таа машината. Вторник, 3 сатот. И прва На југо. работа што направи, јас го земам кафево,
Се враќам во магазинот, викам на стриком ми, викам мавање еден таму, викам абе во 2,5 сатот. Кој бе викам навале еден ваков се гледа, Петро и ти што викаш ти Петро, оде тој и на италијански. Абе не ти е срам бе во сатот ти видиш тој го пашката и да го нема. Онде не те гледаат брат, влегвиш ти во гнездово, скриен си во бункерот. А овдека, кој бе брат, ти играш да ево ти уште едно 200 од мене, направи место до тебе. Не, да. За жал, мислам општо. Прво што од аспект на естетски, значи изгледа нема значи. Ама и види охрите брат. Центар е Мислам не ќе сега да сме егоистично да ме Ма не бе брат, така е. туристички град ќе рече овие што продаваат, што понуда имат овде, така. Зашто нали е тоа зезнато што е ондека главно на шеталиште што беше се куќарки ведна до една напикани, на велосипедска патека стаени, не оде тие работи, не сме во Варајлија, не знам. Да е регулирано. Кој што треба по настрана, значи има мора да е регулирано. Сите сме биле на одмори, сите знаеш кој ќе на одмор, да се опуштиш, и алкохолот удира, ти ги бараш тие работи. И сега ти кој ќе одиш барем да личи на нешто. Има ти во тоа лепота. Така да. Кога ќе влезеш ти натре па на јур. Да. И сега друга тема, значи овде имаме зборвено клиентелава што иде туристичка. Да. И како да се Особено тоа што беше така ковид периодот летото си што барате, се дешаваше си повлека, кај што иде луѓе, кај што му се даве, не знам, можности, ваучери или не знам што, иде некој што не ти поштоа нигде кај да дојдеш кај било, во кој било град во Македонија дојдеш, не смеш така да се понашаш. Застана ти пример на старо на онде пристаниште Островче што си го викаме, тука пиет, окей, пијај. Све фрлет во вода, брат. А во езеро, а овдека ти е лево од тебе кантава са и тој канти немало имало. Маркеси имаш кој ќе земаш, земи го, фрли го кај што треби. И тоа е она непоштовање, па после коментари, а зашто да не фрлям синкир ваше ова само. Ти текви кој е склопка овдека што ја име. Тоа е за жал одслик на која да речам да не случам сега многу младина сурово, продуцирана. А и младината што продуцира него, какви се родителите? Епа. Кои што родители кои што воспитваат, да речам, и пак до некаде, пак ќе го начнеме тоа некој иницијално сило и песимизам на нашево живење, овдека раце имет кренато. Да. Значи ти имет кренато раце и тие родители си го речам, сите имаме некој што е тазе родител во наше окружување, со должна почита на доста голем дел, али исто доста голем дел едноставно си го оправдуваат нивното родителство тој начин на нека прави што сакат. Ево телефон. Заради времето што е напорно е, борба е, ова она и Тоа е зазнато, зашто е голема одговорност, така, сепак си не одгледвиш друг човек и... Така да, ама иде луѓе брат од сегде, тој работава најверојатно. Само да ти речам, да, во право си држи сето тоа. домашните е проблем. Домашните се брат. Ама муабетов сега ќе го правиме од друг аспект. Какви туристи привлекви Охрид? Епа, Знаеш, тоа е, Зависи знаеш, и од домашните од казинава се ги тргвам проблеми, сега, не ама и успати други работи што се дешаваат, што се долги теми како ги начнеме, ама Пак знаеш како зависи. разбираш? Јас на пример кога бев Држи. во првата година во Германија, дојдоа 10 на 15 души. Сега нема се фалам еве го промовираше градов, али мене кога ќе ме праша од кај даш јас го отворав телефонов, имав одмислам дека мега продукција, мега бокс има направено кој видео со дрон горе долу под вода, фантастично. чекај сега не ги ме мега продукшн, но Не дигитал знам, искрено не знам. Ова беше постаро видео 2015, а ова беше стварно убаво направено и го имав начекано и само го имав хладено на сейф. И вака му го давав. И базирано на тоа многу луѓе дојдоа И тие дали ти викаат таму, одва му си ојде? прво Да, така, од овдека. Будала си се врати. Знаеш овдека во пустелија ми викам. Јеби га, се деси. Муабетот ми е пак тие да речеме дојдоа заради езерото, дојдоа заради да речам имаше дел на видеово тогаш почваја со субдаскиве, па имаше дел со овие четириколкиве горе, параглидери, значи тие во тие 4-5 дена што дојдоа си го исконзумираа тоа, ова не го гледаја. И пак идаме на моментот дека нас ни треби таргетиран. Точно, туризам. фала Богу бе. Како што? Ево на маркетинг кој што кажа, значи Ако еден ден не знаеш работам како во е, маркетинг, да. Таргетирано, нема врска. Дека таргетирано По учебни. Да.
Пред крај сам на една повесела тема. Да не е све. Значи не е случајно, се погодивме ние тројца овде, кај имаме зад камерите уште еден човек од екипата, тоа што беше на некој начин овде кај што се бевме дел заедно од представа Буре Барут од Дејан Дуковски, што ја правевме 2017, мислам дека беше така, пишем година овде. Да. 2017 од 3 јуни, ова е од ДАФ, Кочани, специјално признание што добивме. Голема екипа, бевме интересна екипа со овие, со Тео, со Марио, со Тео. Салта се вртеа, не можеше крајот да му го патиш. Не ми ги скина. Ама беше интересен период. Лани ние со некој дел од екипата снимавме нешто као кој беше 9 години, ама 3 години, 2023, 10 години се од театарска група. Чисто онака, можда нема да сте тука чуста, можда тешко тој период, април, ти сигурно ќе си овде, валјда, ќе се вратиш. Да, не знам чисто онака, ево муавет за тоа, конкретно, пошто во таа представа бевме... Колку души бевме? 17-18 души нешто екипа? Мислам дека актерска екипа бевме 15 или 16. 16, со се... Многу е тоа што е, Андреј, многу е. Бикчено... Со се, да, Андреј и така беше, Трале, Бикчено зад завесите. И беше, да, доста интересно, особено и од дењата и Кочани. Па и Буре Барутов фаќат бе тема со... И ден денес, Ја сега го да е добавивме актуелна, уште. да. И не актуелна, да. Кочани беше интересно исто. Кочани беше интересно, припремите беа фаца доста. Си имаше лепота во целиот тој процес, што знам, мене ми беше... Ама и тоа дека аматерски, мислам, така, од љубов, ентузијастички се собираш. Конкретно за мене беше многу специјална, да речам, специјален проект заради тоа што јас знаеш и сам пред тоа во многу проекти имав и представи глумено, имав еден геп период од 2 години. Морав тоа да те вратам. Да, морав да ме вратиш на штиците што живот значат и јас до ден денеска тоа го викам, јас никој пат во животот сум немал трема. На таа представа имав, а на таа представа сум имал најмалку текст, најмалку насцена. Тоа беше јако, зашто беа кратки она епизодни улоги по 5 минути насцена, ама преако. Онако речи пред да излезам имав толкава трема и мислам ми ја врати таа некоја љубов и енергија и баш бев во некој даун период кај што се реков жив се осетив. Арно, ама најмногу што ми беше драго и пак ето ќе речам тие некои проекти такви треба да се земат пример. Кога ќе сакаш и кога ќе си инволвиран и кога имаш енергија и кога ќе имаш желба и пасија, немој нешто да не профункционира, макар и овде било. Да, точно. Имаше моменти, имаше интересни. Аце, да. Ако фатиме така дојме, не, имаше доста моменти, беше си стана во моментот тоа што беше доста актуелно, мислам сегде, ама и ден денес, секогаш кога да се играта представа е актуелна. Со тоа што тоаш имаше пак се зборуваше и да луѓе во ја бара ја сакаа да се дадат па неколку пати, па после беше на зима, па не знам еднаш Фелкаро не беше тука, па ти негова улога играше. Да, беше интересно. И тоа чекаш буквално за 5 минути на сцена да излезиш. Особено вие бевте при крај со Тео, со сцените, нешто така, на крај. Ако не пукна пиштолот. Да, имаше и таква сцена, кај што не пукна пиштолот. Ама во секој случај, интересно можда следно во некој, кога ќе се вратите сите што сте наваму натаму. Дајме. Ке таја или нека друга која. Али ево и ова сега малце од таа некоја гледна точка поттик за да речеме аматери си функционираат уште како друштво и знам дека нешто ќе се спремат во кое што можда ето веќе е определена групата на луѓе кои што ќе функционираат, али сум сигурен дека потака ќе биде отворено и нека е поттик за тие, да речам, помлади слушатели на подкастов што имаат желба за таа работа, да се охрабрат и да земет дел и да земет учество во тоа, заради тоа што такви проекти менвет животи. Менвет перцепции, автоматски менвет животи. На крајот на денот ако ништо друго забавата е тука. Да, во секој случај дружбата. И сега и да не е конкретно сега за ова што ќе се спремат со глумење или со нешто, не е уште со име и презиме. Најавено, не, се. Најавен е само тизерче пушти овче. Да. Еве го овде. Да, најавен е. Кој виде. 26 април само 2023, тоа беше денот кога ја формивме, да речам така, со првата представа.
И значи во секој случај, кој што рече, љубители можете чисто да се пријават за да се вклучат во процесов нешто и Да, успа да. да се поможи, многу е интересен Ево, кога ти се ти, гледа, ја ги си кажеш, тоа е да. процесот. Нешто друго да си кажете. Да ојде што кај имате? Овче, малце е строг ко режисера, ама интересно е. Да. Ништо, Не беше нека од моја страна ево, нека се да речеме огледат на луѓе како тебе и на луѓе што се позади камерата, се активни поддржувачи не само на подкастов како продукт, него туку на цела иницијатива и дека морат, да речем, борба, морат трукања, ама на крајот секој пат упорноста и квалитетот излегват на виделина. Да. Фала што дојдовте, што испоштовавте, што се видовме за празниците, се надевам и следно пак ќе си се видиме и го ќе вратиме дефинитивно. Чоста во свое темпо. Фала. Ти си знаеш Душка. успех на сите страни, и со Архрит и со магистерскиот и само за овие работи да се гледаме. Тоа е тоа. Исто. Фала. Живели. Живее или да живееме. Овај да се одјави. Чао, чао. 2 сати? Озбилно? Не може. Не.